20 пожари повеќе на отворено гаселе струмичките пожарникари во првите 6 месеци од годинава споредено со лани. Од противпожарната единица од Струмица велат дека штетите од пожарите вршат голем удар врз животната средина. Лани на територијата која ја покрива територијалната професионална противпожарна единица Струмица имаше вкупно 79 интервенции на отворен пожар на отворено, кој во најголем дел заедно со другите надлежни институции успешно ги изгаснавме. Ова година досега од месец јануари до месец јуни, со завршувањето месец јуни, имаме вкупно 100 интервенции на отворен простор. Сакам да нагласам дека пожарите имаат сериозни негативни последици не само за шумскиот фонд, туку влијаат и на квалитетот на воздухот, на животот и здравјето на луѓето, на биодиверзитетот и на целокупните климатски промени, и затоа напоменувам дека сите сторители ќе бидат казнети согласно пропишаните законски одредби кои предвидуваат соодветни казни за физички и правни лица. Командирот Гудев апелира до граѓаните на поголема одговорност и внимателност за да се избегнат пожари кои низ годините повлекоа со себе и човечки жртви. Посебно апелираме до земјоделците да не ги палат сувите остатоци, а граѓаните да се воздржат од какво било палење на оган на отворен. Ние како единици сме целосно подготвени да одговориме доколку имаме потреба да интервенираме. Но сепак граѓаните е најважно да внимаваат и пак да повторам да се однесуваат одговорно. Само во последниот месец пожарникарите гаселе запалени треви и стрништа во атарите на селата Едриниково, Куклиш, Петрелинци, Колешино.